Сите ние, мислам, на башка си работиме, значи, онака како 8 сати од денот трошиме на, така, на наемно ропство. Да, на наемно ропство и создавање вишок за газди, нема врска, ама гледаме тоа што можеме надвор од тие 8 сати да го, и да биде она, on our terms, као што ние имаме замисла да се создадеме барем меѓу нас, така, мали оази, мали слободни простори. Па со тенденција да прераснат во целото општество. Оти ако останеме само во мали простори, Не, така е. Пак ќе сме во тој бабл. Тоа што не можеме можда како ние како личности во време да го одделиме, би било супер ако се мултиплицира како на повеќе луѓе. Колку повеќе луѓе, ама толку повеќе активности се спроведуваат. Точно, точно. Денот не можеме да го продолжиме, а можеме луѓето во еден достапни во еден ден. Види, можеме да го продолжиме денот, ако исто така се бориме за скратување на работното време. Така што дали пример на повидок можеби да се организираат и да се мобилизираат луѓе на таа идеја. Бидејќи од 8-часовното работно време ти да работиш пример 4, да се намали на пола, тие 4 сати ти остануваат тебе во денот слободни. За било какво, мислам, да ги трошиш за организирање или за одмарање или било што. Да, да, да. Така што мислам дека може малку и на такви работи треба да се фокусираме, што и краткорочно или долгорочно, уствари, ќе ни го подобрат стандардот на живот.